почитувани присутни, дефинитивно колеги од ВМРО-ДПМНЕ конфузни сте. Дефинитивно. Велите новата влада да обезбеди пари. Пред една седмица предложивме овој совет да донесе заклучок, новата влада секоја година, наредните 4 години, да издвојува по 2 милиони евра годишно за Битола за инфраструктурни објекти. Малку се. Вие гласавте против. И новата влада мора да обезбеди пари. И новата влада мора да обезбеди пари за Битола. Значи, без разлика што ние припаѓаме на новата влада, ќе бараме пари. А вие не баравте пари. Додека гледавте Скопје 2014 кај што се гради изградивте од оваа говорница, го фалевте Скопје 2014, ни кажувавте што е направено во Скопје, за Битола ништо. Ви велам дека сте конфузни кога зборувате сега за реновирање и реставрација на Офицерскиот дом. Премиерот тогашен, а лидер сегашен ваш, од ВМРО-ДПМНЕ обвинета, господинот Груевски, донесе на влада одлука за продажба на Офицерскиот дом. И вие од овде ја браневте таа одлука. А ние бевме против продажбата на таа одлука на Офицерскиот дом и бевме тогаш и сме и сега дека треба да се реновира и реставрира Офицерскиот дом. Вие бевте за продажба, а сега сте за реставрација. Конфузни сте и лицемерни пред битолчани. Излезете и да му се извините на битолчани што дозволивте 12 години Битола да ја води човек кој што ја уништи, запусти и умре Битола. И вие сето тоа кумувавте на сето тоа. Ви благодарам.